Зависност од тоа која е темата за која граѓаните се обраќаат кај председателот. Во однос на надлежностите на председателот, тие се претежно ограничени на надлежности во одбраната, безбедноста и надворешната политика, додека во однос на домашните прашања има помалку надлежности кои што се поврзани околу предлагање на гувернерот на Народната банка, членови на судскиот совет, уставни суди, во однос на одликувања, помилувања и некои други надлежности кои што се уредени со уставот и законските акти на државата. Во однос на други начини на кои што председателот ја врши функцијата и конкретно за барање кои што граѓаните ги упатуваат до председателот за помош и подршка за одредена тема, тука се така наречените застапувачки активности, односно теми и прашања за кои што председателот може да се вклучи со давање на јавна подршка на одредена тема, со свое присуство на одредени настани, покровителство на одредени настани и теми, или на некој начин да подигне јавната свест за прашања кои што се од јавен интерес и кои што ги засекаат граѓаните.